Струмичката болница за два месеци добива нови апарати во интерна медицина и нови апарати на рентгенологија. Ехо на дојка, видеосонда за гастроскопија, видеосонда и за колоноскопија, како и сонда за доплер се новите апарати кои ќе пристигнат како донација од Кувајт. Директорот на Струмичката болница деновиве замина во соседна Софија, каде е и седиштето на амбасадата за Кувајт, кој го потпиша и договорот за донација. Денес го контактиравме директорот Гогов, кој вели дека донацијата ќе значи брз и навремен преглед за пациентите. Пациентите од целиот југоисток кои досега имаа потреба од преглед на овие апарати, чекаа и со месеци за преглед во Штипската клиника или пак на некој од клиниките во Скопје. Сега со поставувањето на апаратите, навремената дијагностика ќе биде и навремен третман на болеста. Апаратите кои се донација од Кувајт се во вредност од околу 160.000 евра, а истите треба да пристигнат за два месеци во болницата. Начелно лекарите ќе работат на апаратите, но не се исклучува можноста и за доедукација на лекарите на дел од апаратите. Струмичката болница, која цели да стане регионален медицински центар, полека го опремува и новиот крак од болницата, кој има капацитет за лекување на над 100 пациенти на сите оделенија. Во периодот кој следува, се очекува да започне опремувањето на кракот со пари од Светска банка, за кој Министерството за здравство има побарано кредит.